Добар ден, Македонци од Македонија и од целиот свет. Денеска, за жал, повторно немам добра вест за вас. Дојдов да снимам едно видео, да видите како се руши постаментот на Андон Лазов Јанев ќосето. Во овој момент конечно го срушија постаментот и сега ќе видите како тоа изгледа на лице место. Сакам да ја пренесете оваа порака во целиот свет, дека и до сите Македонци, дека се рушат македонските споменици, дека се рушат македонските обележја и дека се менува ликот на Македонија. Да видиме кој е нареден споменик кој што ќе биде срушен и дали, како што го срушија овој постамент, односно споменикот на ќосето, ќе ги рушат и другите споменици. Еве, механизација во недела, камиони зад мене, повеќе вработени, прават напор по секоја цена да го избришат трагот на еден македонски револуционер. Ве молам, ова видео споделете го, да видат нашите луѓе што се случува од оваа безобразна власт. И сакам да поставам прашање, ќе реагира ли некој од ВМРО веќе? Или ќе молчиме на рушењето на спомениците? Треба ли да се спротивстави партијата или треба народот сам да се организира? До кога ќе го трпиме ова? Погледајте. Во недела, кога нема луѓе, се руши споменикот на ќосето. Со механизација, со струја, со све, со багери, за да го срушат и да не остана трага од него. Ова е брука и срам за вечни времиња. Но, преку ова видео и преку вашите постови и преку вашиот револт ќе се изрази нашето несогласување и ќе остане трага. И ќе го подигнеме поголем овој постамент и ќе направиме поголем споменик на ќосето. Да сте живи и здрави. Вие сте ќосето. Ние сме ќосето. Ние сме ВМРО. Ние сме Македонија. Ова лудило мора да престане. Мораме да најдеме начин да се спротивставиме.